Ученици од Основното обштинско училиште Видое Подгорец од Струмица се подготвуваат за нова представа. Станува збор за Дневникот на Марта, чиј автор е Горјан Петревски, а во режија на Кире Георгиев. Младите актери од драмската секција на истоименото училиште, речиси 3 месеци, беа посветени на проектот, насловен како популализирање на театарските представи во основните училишта. Станува збор, како што знаеше Кире во изминатиот период, да каже озбилен проект. Озбилен проект во смисла на тоа што станува збор за деца од основно училиште. Мислам дека се во една возраст во која и самите не се свесни за тежината на проектот, па поради тоа може би на крајот ќе биде многу поинтересна представата. Секако, ние сме овде, имаме генерална проба. Премиерата ќе биде во сабота, во 19:30 на 25. Инаку, овој проект не е само во Струмица. Ние секако со овој проект ќе учествуваме и надвор од градот, а може би и надвор од Македонија. Останува за еден сериозен проект кој што е иницииран од страна на Министерството за образование и наука, поддржан од Обштината и од градоначалникот на Обштина Струмица, вклучувајќи, анеминирајќи ги учениците од нашето училиште, кои што со голем ентузијазам работеа наназад 3 месеца, проследејќи ги насоките на веќе многупати докажаниот Кире Георгиев. Сакам да истакнам дека самата театарска представа која што е изготвена во овие 3 месеца, насловена како Дневникот на Марта, произлегува од истоимениот роман на веќе познатиот писател Горјан Петревски, кој што со адаптиран текст е направен и преточен во театарска представа. Дневникот на Марта е психолошка представа, вели режисерот Георгиев. Станува збор за проект кој е по иницијатива на Министерството за образование и наука, а поддржан од Општина Струмица и градоначалникот Зоран Заев. Тоа е проект кој се гради во адолесцентниот период на младоста. И мене ми е посебно задоволство покрај многу проекти дека напокана од директорот Леонид Танчев можевме заедно со младите актери на оваа институција да покажеме или да сакаме да покажеме како полетноста на психолошки проект може да прозвучи во едно драмско действие. Сметам дека е правилна форма одабирот на представата на Горјан Петревски, дека може од еден роман кој е пишуван во читачка форма, во една форма на драматизација со ова институција, ние да можеме да покажеме една представа која ќе ги заинтригира учениците пред се. Прочем, едукацијата на училиштето е начин како тие да се надоградуваат во својата младост, во својот живот понатаму. Премиерата на Дневникот на Марта ќе се одржи во сабота во амфитеатарот, со почеток во 19:30.